кои и колку општини формирале јавни предпријатија за да користат струја за јавно осветлување по цена за домакинствата, се уште не се знае. Евана не открива поради политиката на приватност и само потенцираа дека долгот го подмирува корисникот без разлика дали е физичко лице или правен субјект. Од ЗЕЛС најавуваа дека од понеделник на состанок на управниот одбор ќе формираат став и ќе одговорат на обвинувањата од првиот човек на регулатор на Марко Бислимовски, дека тие направиле малверзации и за 4 месеци направиле долг од 30 милиони евра. Го оптовариле системот и поради нив од јули најверојатно ќе поскапи струјата за 10%. Дека граѓаните ќе претрпат ценовни шокови денеска изјави и лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски, но не се согласува дека виновниците се општините, туку поради неодговорно работење на ЕСМ и Рек Битола. Тој вели дека општините имаат законски основ да формираат јавни предпријатија. Сите компании кои што во случајот немаат обрт поголем од 2 милиони евра и 50 работени, се на условно кажано регулираниот пазар и Евана Холм ги снабдува по регулирана цена која што ја дава регулаторната комисија за енергетика. Општините во Македонија, а тоа се неколку такви, еве ќе ви дадам пример, да речеме Штип, Охрид, мислам дека е Валандово, Куманово и така натаму, веќе имаат јавно-приватно партнерство со компанија која што има за задача да ги смени сијалиците во општината, вака народски кажано, се енергетски ефикасни и на тоа право полага потоа да ги собира таксите од граѓаните во таа општина. По изјавата на Мицкоски реагираа од ЕСМ. Го подсетуваме Христијан Мицкоски дека АДСМ произведува електрична енергија за граѓаните, односно за домакинствата, а не за општините или некакви малверзации од општини. АДСМ е заштитник на цената на електричната енергија и гарант за спречување ценовен шок за граѓаните. АДСМ испорачува енергија кон Евана Холм по регулирана цена, се со цел високите пазарни цени на берзите да не ги погодат граѓаните. Незнаењето или злонамерноста на Мицкоски се недозволиви во овие размери, велат од ЕСМ. Сепак Мицкоски смета дека ублажување на високите цени и давачките на граѓаните може да има, ако се врати производството од 2019 година, а тоа вели дека е изводливо за не повеќе од 6 месеци. Повтори дека решението се пред времени парламентарни избори и упати повик до сите граѓани да се приклучат на протестот на 18 јуни пред владата. Во меѓувреме вели дека ВМРО-ДПМНЕ ќе се спротиставува на власта во собрание, а во текот на наредната недела ќе ја поднесат и интерпелацијата за спикерот Тала Џафери, со која според неговата работа со неделовничко однесување.